Дел од корисниците од улицата Томе Арсовски во општина Кисела Вода, утре од 11 до 13 часот и 30 минути ќе останат без напојување со електрична енергија. Од 9 до 14 часот и 30 минути без струја ќе бидат и дел од корисниците од улиците Кузман Шапкарев и Беа Скуле во општина Ѓорче Петров. Од 7 часот и 45 минути до 15 часот и 30 минути без струја ќе бидат корисниците од населбата Бунарџик, новата населба Јака, Илинден, населбата Бела земја во село Марино, како и фирмите Мај Маркет, Гранд Експорт и Мак Инвест во Марино, во општина Илинден. Од 9 до 14 часот без струја ќе бидат корисниците од улицата Јури Гагарин во општина Карпош. Како што информира Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје, причина за прекинот во снабдувањето со електрична енергија е изведувањето планирани технички зафати во дистрибутивната мрежа од страна на екипите на ЕВН Македонија.